Почитувани граѓани, почитуван председателе, почитувани пратеници, почитувани предложени заменици министри. Ви благодарам на сите за искажаните ставови и за позитивните мислења и за критиките. Навистина особено ми е драго што во центарот на парламентарната демократија граѓаните и медиумите можат да видат дебата, различни ставови и позиции. Многу е важно да се види разлика меѓу конкретното и декларативното, меѓу резултатите и празните ветувања, меѓу работата за сегашноста и иднината и лажниот патриотизам. На оваа позиција се нафатив, предложив министри, а денеска и заменици министри, не за да многу зборуваме и ветуваме, туку да работиме и спроведуваме. Се нафатив за да покажеме резултати, за да граѓаните видат и секојдневно ги ползуваат нашите решенија. Најмногу од се е важно да работиме искрено, посветено, стручно и ефикасно. Таква матрица, таква методологија, таква работна атмосфера, таква контрола и одговорност побарав и нема да отстапам за сите врвни владени позиции, и за министрите, и за идните заменици, министерки и министри. Како што најавив, имаме план со рокови, обврски, носители на задачи и начин за мерење на ефектите врз квалитетот на животот на граѓаните. Нашиот пристап е јасен, искрен и мерлив. Сите работи, минати, сегашни и идни, јасно ги соопштувам на јавноста и зад нив стојам, бидејќи личниот образ, одговорноста и системот на вредности за мене се врвни критериуми и така барам како и јас да се однесуваат и останатите. Во помалку од еден месец завршивме со историски модел и висина на минимална плата. Продолжуваме со пензиите. Исто како што 2022 година ќе биде година на силна енергетска трансформација. Продолжуваме и во услови на енергетска и здравствена криза да ги зголемуваме платите, пензиите, да го вратиме данокот преку мој ДДВ, да ги зголемиме инвестициите и да создадеме амбиент за повисок раст, за подобра економија, за правна држава, за да како што денеска видовме дека нашата држава веќе не е хибриден криминален режим во кој не воведе речиси цела декада оваа опозиција, за жал тогаш на власт. За владата, граѓанинот е во центарот, неговите лични и семејни потреби и предизвици се највисоко на владината агенда. Имаме детален план за секој месец, за секоја недела, за секој ден. Секој добронамерен и стручен е добредојден во нашиот тим. Спротивно, сите лажни, ниски и политикански акции, доминантно лоцирани во опозицијата, ќе ги осуетиме и покажеме дека се спротивни на интересите на граѓаните и државата. На крај, граѓаните гледаат и ценат и веќе проценуваат зошто владата и владината коалиција е подобро решение за нивните проблеми и нивните потреби. Сакам да ви потврдам дека ќе ме гледате во собранието, како што секој ден ме гледате и ќе ме гледате помеѓу нашиот народ. Затоа што останувам цврсто поставен, ни милиметар помалку, напротив, многу повеќе мотивиран да заеднички понудиме нови, брзи и ефикасни решенија за нашите граѓани. За тоа вреди да се работи, тоа е најсветата мисија и лична обврска за мене и оваа влада. Почитувани идни заменици министри, од утре се гледаме на работното место и барам од утре веднаш да ги спроведувате вашите постоечки и нови задачи. Ви благодарам, да живеат граѓаните, да живее Република Северна Македонија.